Кандидатот за градоначалник на Тетово од ВМРО-ДПМНЕ Горан Маноиловски, заедно со носителот на советничката листа Александар Велјановски и кандидатите за советници, денеска презентираа дел од проектите во изборната програма. Предвидуваат изградба на детски паркови и зелени површини во повеќе населени места, за, како што велат, поздрава и посреќна младина. Од секојдневните контакти со младите луѓе ја согледавме потребата за обезбедување на места за повеќе паркови, повеќе рекреативни игралишта, тениски терени, фитнес зони. Места каде што ќе има простор за рекреација, за дружење и за водење здрав живот. ВМРО-ДПМНЕ е партија која што цврсто стои позади своите ветувања. Програмата за овие локални избори ја креираме заедно со вас и токму тука се најдоа и вашите идеи за повеќе зелени површини и изградба на детски паркови и игралишта во општина Тетово на повеќе локации. Планирано е да во наредните 4 години вакви паркови и игралишта да бидат изградени во населените места Тетовчанка, Ајдучко Маало, Блок 70, Поток, Два Бреста, Дреновец, Колтук, Пржова бавча, Горно Маало, Мала и Голема Речица, Порој, Џепчиште, Шипковица, Сараќино и Фалише. Здрава младина носи сигурна иднина. ВМРО-ДПМНЕ верува во младите луѓе. Затоа и нивното место е секогаш на врвот на приоритетната листа на нашата партија. На овие локални избори знаеме дека народот ќе го препознае ова и ќе го заокружи бројот 13 за победа на советничката листа на ВМРО-ДПМНЕ и кандидатот за градоначалник доктор Горан Маноиловски. Вие како граѓани ја знаете нашата визија за новата ера, а ние можеме да ви ветиме: секогаш работа, секогаш Тетово, секогаш Македонија.